петте тешко повредени лица се пренесени во Обштата болница Кучани, Клиничката болница Штип и комплексот клиники Мајка Тереза по вчерашната тешка сообраќајна несреќа на патот Штип-Кучани. Портпаролот на секторот за внатрешни работи Штип Гордана Панајотова на пресконференција информираше дека со тешки телесни повреди се здобиле возачите на возилата Голф и Цитроен, лица од Кучани и Скопје на возраст од 54 и 25 години. Сопатникот од возилото Голф на возраст од 52 години и две сопатнички од Цитроенот на возраст од 63 и 84 години. Со телесни повреди се здобили возачот на Сеатот и 50-годишна сопатничка од Цитроенот. Сувале патничко возило Голф со кочански регистерски таблици, управувано од 54-годишниот ДД од Кочани, патничко возило Сеат со скопски регистерски ознаки, управувано од 25-годишниот МА од Скопје, и патничко возило Цитроен со винички регистерски ознаки, управувано од 58-годишната ЛС од Виница. На самото место на несреќата, од здобиените повреди, починале со патничката во патничкото возило Сеат со иницијали НП на возраст од 24 години и со патникот во патничкото возило Голф со кочански регистерски ознаки ГА на возраст од 52 години од Кочани. Смрт констатирал лекар од итната медицинска помош Кочани. Увид на местото на несреќата извршил јавен обвинител сообраќаен вештак и увидна екипа од одделението за внатрешни работи Кочани. Меѓутоа, Панајотова вели дека во оваа фаза од постапката не може да се споделат податоци за причините поради кои е настаната несреќата. Оваа фаза од постапката не можеме да споделиме податоци со јавноста заради навремено, објективно, реално и доследно почитување на предистражната постапка и заради ненарушување на презумпцијата на невиност. Од Кочанското основно јавно обвинителство пак во соопштение посочија дека според правичните сознанија до несреќата дошло при претекнување. Ке биде наредено и сообраќајно техничко вештачење, додаваат оттаму.